Што се случуваше во Велес и што е тоа што е иновативно, а потекнува од Импактнет? Значи, минатава недела снимивме 10 подкасти, каде што младите кои што ги имаме под брендот XYZ, проект на Фондацијата Импактнет, го реализиравме стартот на почетокот на овој проект, поддржан од Европската Унија. И главната тема на овие подкасти што ги снимивме е промоција на Зелениот договор на Европската Унија и Агендата за Западен Балкан. Опфативме многу интересни теми со доста корисни информации, доста интересни содржини и гости. Сакаме на некој пластичен, символичен, инспиративен начин да ги доловиме информациите пред младите, пред публиката и да пренесеме начин како младите можат да се интегрираат сѐ повеќе во граѓанскиот сектор, во корисниот вид на активности, да го пополнат со корисни активности своето слободно време, не со оној, како се вели, шум на информација, музика, туку да ги промовираат позитивните вредности. Каде и од кога ќе гледаме сѐ што вашата продукција сними? Така, ние лансиравме интернет радио, две веб страници како медиум што ќе ни бидат, impact-press.com, каде што ќе ги поставуваме постепено или етапно сите подкасти, кратки, подолги видеа, содржини. Исто така изготвивме видео платформи, односно канали на сите видео платформи, интернет, социјални мрежи, на TikTok, на YouTube, на Instagram, на Twitter, постепено ќе ги развиваме тие интернет канали. Сакаме на модерен начин да пораката од младите за младите допре, нели, до нив на еден современ начин. А задоволен си од соработката со младите? Да, имавме прекрасна екипа на млади од средните училишта во Велес, во драмско-поетско студио Премиера. Имавме обуки за нив, за медииско работење, за снимање на подкасти, едитирање, нели, за мала глума и снимање со разговори, интервјуа во подкаст со гостите. И беше доста инспиративен начин и за младите како да се вклучат сѐ поактивно, нели, на корисен начин со свое знаење да го надградуваат. Верувам дека и вас, соработниците од медиумите, професионално ќе ви имаме и како едукатори дополнително во наредните активности. Не ни ги откривате само гостите. Гостите ќе останат тајна. Дел од нив се едни од главните борци на велешката зелена револуција. Започнавме од тука како инспиративен момент, но тука, еве, на кратко ќе споменам, тука се теми од фотоволтаици, тука се теми од еколошки преработки на отпад, на еколошки туризам, на интеграција на лица со попреченост, женските стартапи како можност за бизнис, како да бидат вклучени. Главното е да биде фокусот Македонија, Велес, да бидат дел од трансформативните практики на она што го прави Европската Унија, како главен фокус и до 2050 година да имаме Европа континент ослободен од емисии штетни на фосилни горива и да ги замениме со обновливи извори на енергија. Ние имаме голем потенцијал како држава. Еве, започнавме со фотоволтаиците, но тоа е тема која што треба да се надградува и да биде тема во поглед на праведна транзиција, не да биде повторно енергијата и сите ресурси што ги нуди сонцето во рацете на моќници, туку да дојде бенефитот и кај обичниот народ. Како може да дојдат до тие?